Повеќе од два месеци е закочен со обраќајот на Јадранската магистрала. Возачите нервозни поради митежот со кој се којдневно се соочуваат. За да се помине стеснувањето кај мостот се чека и до половина час. Градежните работи во должина од буквално 2 метра создаваат невиден хаос. Предолго се гради за многу мала работа и ситница. Чекаме по 20 минути секој ден од ЦВЛ. Мислам дека немаше никаква потреба за толку мала работа, толку време да биде блокиран патот и да се прави оваква гужва секој ден. И таа многу сме, таму што да го праш на државата. Ми секој ден поминемо тука. Знаеш, лево 2 месеци што е овој патот вака. А ништо не е направено. Тоа е срамота. Нервозно нормално и патниците се нервозни. И ние како шофери нервозни. Закочениот сообраќај е сериозен проблем и за компаниите од индустријската зона Визбегово, кои трпат огромни штети поради лошата инфраструктура. Тие денеска преку протест побараа итно завршување на градежните работи на овој дел од магистралата. Апелираме да се работи поефективно, да се завршат работите во што е побрз можен рок, затоа што тотално е нарушена продуктивноста на работењето на нашите компании со тоа што сме попречени нормално да се одвива транспортот. Толку споро течат работите што се случува неделно поминуваме ние да среќаваме у текот на целата недела двајца тројца вработени. Значи или да се најде начин ноќе да се изведуваат, што е можно секаде го имаме тоа низ Европа и светот, да се изведува ноќе дење патот да биде отворен за комуникација. Овој акутен проблем што без малку е 90 дена се случува, ова лудило би рекол, каде што фреквенцијата на возилата и другите облици на комуникација на зоната е попречена, бидејќи се изведуваат градежни работи кои не се изведуваат со брзина која би требало да биде, бидејќи тоа би требало да се заврши многу побрзо. Јас не сум човек од техника од овој дел за да ви кажам како и што, сигурно оние кои се носители на работата би требало да знаат што прават. Од град Скопје апелираат граѓаните да покажат разбирање и да бидат трапеливи. Реконструкцијата на мостот ќе траела 2 месеци и ќе завршела до 2 јули. Санацијата на мостот се изведува во летните месеци поради очекуваната помала фреквенција на возила во градот, а поради природата на работите и градежните материјали што се употребуваат со браќеот на оваа делница се одвива отежнато. Компаниите од Визбегово одамна бараат подобрување на инфраструктурата. Се жалат на лошите сообраќајници, но и на слабото напојување со електрична енергија и честите прекини. Индустријската зона се наоѓа на самиот излез од Скопје, веднаш до обиколницата и патот кон Косово, за кој со години се најавува дека ќе биде реконструиран.